имаат клучна улога во носењето одлуки, но се уште не можат да излезат од сенката на градоначелниците. Голем дел од општинските совети се само извршители на партиски политики, а нивните членови граѓаните ги гледаат само во изборни кампањи. Од невладиниот сектор велат дека состојбата последниве години се менува, но голем дел од советниците ретко покажуваат иницијатива и поднесуваат предлози. А уште поголем проблем е што ниту граѓаните не ги перципираат како некој што може да им ги реши проблемите. Се уште состојбата не е онака како што треба да биде. Се уште улогата на советите не е вистинската. Идеите повеќе потекнуваат од градоначалникот, минуваат ни совет онака како што е процедурата, но не секогаш градоначалниците се спремни да ги вистински да ги вклучат советите во носењето на одлуки. Обштинските советници пак тврдат дека перцепцијата за нив е погрешна, бидејќи тие имаат активна улога, иако нивната работа не секогаш е видлива за граѓаните. Тврдат состојбите се менуваат, расте бројот на обштини на кои може да се најдат телефонски броеви од сите советници, но велат дека е потребно и место за средби со граѓаните во обштинската зграда. Оно што не е видливо за јавноста е дека пред носењето на одлуките во Советот, во рамки на координации на советски групи се води полемика, дискусии и се бира оно што е најдобро решение и на тој начин во Советот се подржуваат тие предходно донесени одлуки. Во самата општинска зграда нема просторија која што е одредена за потребите на советниците. Тоа дае проблем не само во Пробишти, мислам дека и во повеќето општини. Меѓутоа, значи, секогаш советниците излегуваме во пресред на граѓаните. Локалните политики во Македонија ги крираат вкупно 1336 советници. Само 35 се независни, другите советници станале со подршка на некоја од партиите. Нивната работа не е бесплатна, бидејќи за своето учество во општинските комисии и советите, тие добиваат месечен паушал, што не смее да биде повеќе од 70% од просечната нето плата во државата, исплатена за претходната година.